Словенечкиот писател Милан Јазбец, амбасадор на Република Словенија во Република Македонија, беше гостин на 19-тата литературна манифестација Илинден 2018. За неговото творештво говореше писателот Блаже Миневски, а стихови од поетската книга „Сјајна ѕвезда со лавовска грива“ интерпретираше писателката Кристина Николовска. Повод за оваа наша средба вечерва е книгата „Сјајна ѕвезда со лавовска грива“, која што ја објави Матица Македонска од Скопје, двојазично, а автор е нашиот вечерашен гостин, господинот Милан Јазбец. Јас оваа кратка беседа која што вечерва сакам да ја кажам за книгата и за нашиот автор, ја насловив како „Ѕвездена смеа во очите“. И за да дадеме увод во насловот, ќе ја замолам нашата колешка Кристина Николовска да ја прочита книгата која се вика „Ѕвездена смеа“. Помеѓу расцветаните нарциси на пролетта, која пристигна низ отворената врата до нашите срца, влезе без воопшто да ѝ треба на затворба. Кога дојде дома, да не прегрне тебе и мене, нас двајцата. Ѕвездена смеа имаш во очите. Во песните на Јазбец, на нашиот вечерашен пријател и поет, истовремено се одигруваат драмата на зборот, искушението на свеста и имагинарната игра на зборот, како што со право забележува Раде Симеон во предговорот на книгата со наслов „Сјајна ѕвезда со лавовска грива“. Таа сјајна ѕвезда со лавовска грива, мистична и далечна, но во исто време жива и инспиративна, има и свое име, уметничко име Пенелопа, што значи инспирација, смисла и енергија. Во стиховите од оваа книга не постои остра граница меѓу субјективното и објективното сфаќање на духовните сфери, меѓу очекуваното и ненадејното доживување на нештото. Песната е во отворена естетска комуникација во која покрај поетот учествува и читателот, создавајќи своевидна хроника на времето. Токму затоа секоја негова песна, според Силјан, претставува документ за сеќавањето, за чувствата кон родното место, кон блиските и кон секојдневието со глетки и привиденија на сонот и јавата. Или во контекст на поетиката на книгата, што вечерва ја промовираме, сите песни извираат од една љубов, од љубовта кон саканата, кон предците и потомците, кон татковината, при што, како што вели авторот, редоследот мора да биде токму таков, затоа што едното расте од другото, непоколебливо, силно и долгорочно. И затоа од стихот за саканата до химната за татковината, се извира од една љубов. Ми недостасуваат силно оние рамења, цврсти, моќни, издржливи, оние раце рапави, силни, испреплетени, оние очи добродушни, големи, меланхолични, оние сенки на татковите чекори. Едноставно да заминам во непознатото, за пак да се најдам и да останам таков, некаде меланхоличен, тажен, но исконски свој, задоволен и свој. Дипломатот и писател Милан Јазбец говореше за нашата земја, присеќавајќи се на помладите години, кога тој бил на ослужување на воениот рок во тогашната Југословенска народна армија и неговите денови минати токму во Македонија. Јазбец се осврна и на литературната манифестација Илинден 2018, потенцирајќи дека му е чест и задоволство што е учесник и дел од ова културно реномирано збиднување. Тој пред публиката изрецитира песна на неговиот мајчин словенечки јазик. Moja zvezda ima levjo grivo, pa čeprav je velinja, in z vsakim dnem, uro, minuto, bolj sem v njem objet, prežet, predan, prevzet, dan za dnem, zvečer, noč za nočjo, bolj je prepis, pa tudi za rak.